Целиот живот ми се спомените. Матеја Матевски. Што ми е грижа што било лага и каде водела измамна трага? Целиот живот ми се спомените. И за преоценка када дошло време, не може никој нив да ми ги земе. Целиот живот ми се спомените. По моја волја тие се редат, и илузиите нешто да вредат. Целиот живот ми се спомените. Јас сам наднив, само наднив со власт крајна, создавам со нив родина тајна. Целиот живот ми се спомените.